Навидум мирен ден без некои инциденти, да се надеваме дека така ќе биде и во наредните нешто помалку од 2 часа, кога веќе се затвараат избирачките места и почнуваат да се бројат избирачките ливчиња, од кои ќе зависи кој ќе биде идниот градоначалник на градот. Инаку во оваа трка во вториот круг од локалните избори, трката ја водат 2 кандидати, додека во првиот круг беа 5, кога тогаш излезеноста беше 48%, односно по затварањето на гласачките места тогаш излезени беа 39.973 гласачи од вкупно запишаните во избирачки список 82.887 гласач. Само да напоменам дека изборниот процес во Тетово се одвива на 117 избирачки места. Инаку, според информациите на Министерството за внатрешни работи и според информациите на Државната изборна комисија, изборниот ден поминува мирно, без никакви инциденти. Се очекува во секој момент и Државната изборна комисија да излезе со тоа колкава излезеност до 17 часот. Ние остануваме овде да ги следиме случувањата, да го следиме изборниот ден во Тетово и да побараме вклучување и во следните информативни изданија, но и во отворената програма на нашата телевизија.